Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Големината на знамињата и тоа кој има поголемо знаме е актуелна тема деновиве. Репортерот на Радио Илинден Мелбурн ги запраша македонците. Дали им е битно колкаво ќе биде знамето на нивната држава или побитни им се други работи? На Балканов земјите почнуваат да се надпреваруваат кој колкав јарбол ќе стави и колкаво знаме на него ќе вее. Битно ли ви е вас колкаво ќе биде големо знамето на вашата држава или побитни се други работи? То размислуваат граѓаните на Карпуш. Побитни се другите работи, знамето толку не е битно. Дали ќе се ве едно или друго. Требало да сето тоа да се регулира на некој начин, миролјубиво, со диалог. Па не е битно, мово е да се види така големо знаме. Така, со кола кога возам. Па сега од страна гледано, за на прв поглед, не е во ред во Република Македонија да се веат на високи јарболи туѓи знамења на туѓи држави. Лично мене не ме засега, меѓутоа може би малку делува така. Ама побитни се многу работи. И се ако тоа влече и други последици, тоа е веќе политичка работа. Тоа со големината на јарболот има комплекс со половиот орган, така да понатаму не ни сакам да коментирам. Во некои работи големината на нештото е навистина битна, а во некои не е. Некои повеќе ја сакаа содржината и квалитетот, а не само символиката на нештата. Убави се големите знамења и јарболи, не вели мене, но сепак побитни се многу други работи со кои се докажува љубовта и починта кон татковината. И работи кои обезбедуваат квалитетен живот на луѓето. Во меѓувреме, мерењето продолжува.